и Исус веднаш ги натера своите ученици да влезат во коработ и пред него да минат на другата страна, додека тој да го распушти народот. Па штом го распушти народот, тој се искачи на планината за да се помоли насамо. И кога се стемни, тој беше таму сам. Коработ пак беше веќе на сред море и брановите го удираа, зашто дуваше спротивен ветар. Но на четвртата стража од ноќта, Исус дојде кај нив, одејќи по морето. А учениците, штом го видоа како оди по морето, се уплашија и рекоа: «Тоа е привидение». И од страв гласно извикаа. Но Исус веднаш им прозборе, велејќи: «Бидете храбри, јас сум, не плашете се». А Петар, одговарајќи му, рече: «Господи, ако си ти, заповеди да дојдам кај тебе по водата». И Исус му рече: «Дојди». Па штом слезе од коработ, Петар тргна по водата за да дојде кај Исус. Но кога го виде силниот ветар, се уплаши, почна да тоне и гласно извика: «Господи, спаси ме!» Исус веднаш му подаде рака, го фати и му рече: «Маловернику, зошто се посомнева?» И кога влегоа во коработ, ветрот престана. А оние што беа во коработ му пристапија, паднаа ничкум пред него и рекоа: «Навистина си син Божји!» Па откако преминаа, дојдоа во Генисаретската земја. Луѓето од тоа место, штом го познаа, разгласија по целата таа околија и му ги донесоа сите болни. И го молеа да се допрат барем до крајот од неговата облека. И тие што се допреа, оздравеа.